Сара Бојкова, втора година, правни студии. Кога заоѓа сонцето, деночто го позлатува, едно дете сонува во светот на бајките патува. Почитувани присутни, јас вечерва немам намера да ви зборувам за светот на бајките, ниту пак да разгорам громогласни аплаузи. Туку тука сум да ви зборувам за еден детски сон. Сон на едно калемено граниче. Калемено граниче. Запаметете ги добро овие зборови. Може би не звучи толку атрактивно, колку сите патриотско-национални пораки кои што ги слушнете вечерва. Ама бидете внимателни. Затоа што некои теми на прв поглед изгледаат може би и помалку банално. Ама ако имате храброст да се осудите, да слушнете подлабоко, тогаш сум сигурна дека нозете ќе ви затреперат. Знаете, семействата по дефиниција се животни заедници на родители и деца кои што живеат заедно, додека по традиција семействата се многу повеќе од тоа. Да се биде семејство значи да се биде дел од едно разгрането дрво во волшебниот свет на љубовта. Свет кој што нуди заштита од суровоста на реалноста. Ова сурова реалност не нуди можност за обстанок на едно младо и залутано гранче. Секое гранче има потреба да биде дел од некое дрво, па макар и калемено. Секое дете има потреба да биде дел од некое семејство, па макар и посвоено. Секое дете има право на топол дом и родители кои ќе го сакаат безусловно. Не е крвта она која го спојува семејството, туку љубовта. Но знаат, во системов само љубовта и не е доволна. Системов бара да дадеш за да добиеш. Но што има да дадат најмладите и најневините освен љубов? Зарем тие можат сами да се изборат против злоупотребите кои постојано ги снаоѓаат? Зарем тие се кукли со етикети и различни цени? Не. Децата се млади и идни граѓани на ово општество кои представуваат собствени индивидуи со собствени интереси. Децата се луѓе, а не имот. Нивниот збор е важен и нивниот глас е гласен. Време е и децата да ги избираат новите семејства, а не само тие нив. Време е децата да добијат право на пристап до евиденцијата во која нивниот идентитет го држат како службена тајна. Време е да им дозволите на децата да бидат свесни сами за себе и да го одберат најдоброто за себе. Време е децата да добијат семејства, а семејствата деца. Зарем не чекаа доволно? Во Македонија, овие семејства чекаат многу подолго време за разлика од многу други семејства на секаде низ светов. Па чекајки, некои никогаш не дочекаа. Некои деца никогаш не добија семејства. Некои семејства никогаш не добија деца, додека некои мајки никогаш повеќе не ги видоа своите украдени деца. И сепак, промени во законот за семејството се уште нема. Оваа гранка се уште подлежи на криминал и корупција, како што и од секогаш постоело. Во Македонија, семејствата и децата се уште чекаат. Чекаат да дојде пролет. Понекогаш пролетта и навистина доаѓа. Кога ќе се растопи снегот и кокичиња ќе излезат, тогаш дрвјата ќе расцветаат. Беше пролет, месец март. Си беше едно младо, вишново гранче. Гранче кое е таа пролет стана дел од едно црешово дрво. Дрво кое заштита и подршка му даде за младото гранче да ја свати моќта на љубовта. И тоа гранче научи храбро да се бори и храбро да стои овде, пред вас,
бидејќи тоа гранче, тоа сум јас. Пролет повторно ќе дојде. Дрвјата повторно ќе расцветаат. Детската радост повторно ќе го освои светот. И може би тогаш мир ќе завладее наместо војна. Но до тогаш да им го дадеме на децата приоритетот за кој тие одамна чекаат. Да им дадеме заштита и да им покажеме како е да бидеш сакан. Да им дадеме храброст за утре тие да се борат. Затоа што сите можни чудеса и надвор од светот на бајките може да живеат. Благодарам.